Здраво, фамилија наставни. Добро дојдовте во моја новио. Јас сум Кристијан, моментално часот е 12:30. Сега ќе ви кажам некои работи што лично сакам да му се снеди. Да ги споделам лично со вас, бидејќи многу ме прашува деца по Инста, нема да бидат тие слики постирани, бидејќи ја чувам и мојата и нивната приватност. И ми напиша во типот на која марка на часовник ти се свиѓа, што ти е омилена боја, пијачка, јадење, ова, она. Сакате да ви кажам каде е одговорот? Одговорот е кај мене. Значи, прво нешто најскапо што го имам, само секунда. Прво нешто најскапо што го имам е ова. Ова ми е подарок од еден батко. Ова е прво и последно нешто што сум имал скапо. И идеме ние дале. Значи, сите се прашувате која му е омилена марка на часовник на Кристијан. Значи, Кристијан е заљубен во фирмата Rolex. Значи, кога ќе го слушам самиот збор Rolex, Rolex, Rolex. Значи, за тие што ме праша на Инста која ми е омилена марка, еве ви кажам, омилена марка ми е Rolex. Бидејќи многу сакам да ги носам тој бренд на часовник, бидејќи у последно време GMT Master страшно ми се свиѓа. И така, и ето, сега ќе ви кажам од облека што највише носам. Сега сум по бела мајца, пошто завршивме со онлайн час. Омилено нешто ми е црна боја ми е омилена, како можете да видите на закачалка имам црн дуксер, што имам друго, црни фарберки, црна кашка на сат, значи 99% омилено ми е црна, бидејќи црно не поднесувам. Така да многу сакам да се облакам во црно, бидејќи имам мартинки црни, фарберки црни, дуксери црни, еве го едниот. И така, ја. Сега кога ќе дојдеме кај крајот на овој видео, валја на некој ќе му се припие, али сите што ме прашуваат која ми е омилена пијачка, омилена пијачка ми е Sprite. Секогаш имам до мене Sprite. Не дека го рекламирам Sprite, али најболја пијачка. Ако нема Sprite, може и газоза. Обожавам Sprite. Од омилено јадење ми е од ручек, ако правим муабет, стек, пилешки стек и пражени компири, а може и крилца, пилешки крилца. И тоа. Ви кажам дека, значи, ќе го повторам уште еднаш. Значи, обожавам да носам црна облека, обожавам да носам педарки, обожавам да пијам Sprite, обожавам да носам црни дуксери и црн часовник и да свирам гитара. Па, тоа беше тоа за видео, значи, секунда. Секунда. Секунда! Значи, нема ден да не се дешава нешто надвор. Се, може нема да видите, али овдека спиев и уште не го наместив екранот. Ама морам да расхранам, пошто мама ќе ме тепа. Се шалам, мама не ме тепа. Значи, нема ден да не се деси нешто. Нема ден. Кај што се овие таксата, таму има полиција. Писа, брат.